Некако во Скопје, минатиот август, кога за суперкупот на Европа, живееше цела Македонија и регионот. Во ладната Естонија, по температура од само 13-14 степени Целзиусови, денес пристигаат 2-3 илјади шпански фанови, ништо повеќе. Суперкупот на Европа ќе се игра на најмалиот стадион на кој што сигал во историјата, пред само 14 илјади гледачи на арена Лекок, на која што игра Флора од Талин. Дури на северот на стариот континент, УЕФА го донесе суперкупот на Европа за да ја афирмира фудбалската игра. Мадридските клубови Реал и Атлетико ќе се соочат во обидот кралевите да стигнат до петата, додека пак и органџиите до втората европска круна. Одрија Зола е единствениот кој што нема да игра за Реал Мадрид, а Модрич и Варан се приклучија порано за да настапат за екипата на Лопетеги. Стично е и кај Симеоне. Тој ќе го има назад Лукас, а во нападот Гризман со само 3 тренинзи, бидејќи суперкупот може да биде само една мала утеха за двата загубени финални надпревари во Лигата на шампионите. Еве како Симеоне го подготвува мечот и сезоната. Мистера, en este mundo de fútbol loco por dinero, tengo una impresión que nada de los jugadores importantes del Atlético. Во овој свет на фудбалот, луд по пари, имам чувство дека ниту еден од клучните фудбалери не сака да го напушти Атлетико Мадрид. Гризман ја одби понудата од Барса. За Облак се зборуваше во Челзи, за годин во италијанските клубови. Што има магично овој клуб? Фудбалерите сакаат да играат за Атлетико Мадрид. Имате ли идеја зошто е тоа така? Bueno, si puedo hablar de lo que percibo desde hace unos años, no en esta última temporada. Можам да зборувам за последните неколку години, не само за оваа година. Фудбалерите сакаат да дојдат кај нас. Младите не сакаат да си одат како Лукас, Саул, Коке, Томас и Хименес. Сите се многу млади и сакаат да го продолжат развојот на екипата, напоредно и на клубот. Заедно со овие млади фудбалери доаѓаат важни засилувања и вршиме голема работа. Луѓето од клубот и ние во спортската структура. Продолжуваме да напредуваме и да создаваме компетитивност. Единствено што ги интересира фудбалерите е да победуваат и да напредуваат. Веројатно, заради тоа се согласуваат со проектот кој го работиме и кој се обидуваме да го подобриме. Е ganar y es crecer y evidentemente por eso se acercan al proyecto este que seguimos teniendo, que seguimos sosteniendo y que obviamente buscaremos mejorar.